Civil Media. 5 септември 2019. Вест на денот. Комисијата едногласно одлучи за разрешување на Јанева. Комисијата за прашање на изборите и именувањето едногласно го донесе заклучокот за разрешување на Катица Јанева од првата позиција на СЈО. Председателот на комисијата Илија Димовски рече дека во седницата која се одржа за затворени врати немало никаква дискусија, а за одлуката гласале сите членови од сите политички партии. Председателот на Собраниската комисија за избори и именување Илија Димовски, председницата на која ќе се разгледува извештајот на Советот на јавни обвинители за разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, изјави дека не добиле декласификација на материјалот иако тоа го побарале, но одлуката на Советот повторно била материјалот да остане класифициран. Кирацовски, немам никаква поврзаност со случајот Рекет. Ги споделив сите информации за одредени работи со кои што јас располагам и убеден сум дека од денеска ќе завршат лажните вести, манипулациите и инсинуациите кои што според мене нанесува штета на самата истрага. Изјави Александар Кирацовски по денешниот распит во обвинителството за организиран криминал и корупција, а во врска со истрагата за случајот Рекет. Кирацовски исто така истакна дека во обвинителството бил повикан за еден мал сегмент. Тој рече дека немал никаква поврзаност, односно не ургирал кај градоначалничката на Битола за соработка со Меѓународниот сојуз околу домот за стари лица. Флеш вести. Костадинов побара иземање на Димовски. Заев. Писмото на Јанева е логична постапка за предметите од СЈО да преминат во ЈО. Зекири. Жалиме што јавноста не виде што се има во извештајот за Јанева. Спасовски. Рекет ќе се расчисти до крај и секој што е инволвиран ќе одговара. Ќе се почитуваат препораките на Венецијанската комисија за законот за јазиците. На 18 септември на Монструм ќе се слушаат бомбите од СЈО. Цивилни активности. Анкета. Каква иднина очекуваат граѓанките и граѓаните на Струмица? Цивил разговараше со граѓанките и граѓаните на Струмица за тоа каква иднина ја очекува државата во однос на екологијата, зелена или црна. Една граѓанка смета дека иднината на Македонија е зелена, бидејќи се се обновува. Македонија од 1945-та навака е пошумувана, речиси за 50%, ако не и повеќе, позелена е. Сега имаме високи температури и доста пожари, но се справуваме колку што можеме најдобро со нив. Но сметам дека тоа ќе се надмине и Македонија ќе биде уште позелена од колку што беше. Јас секогаш сум оптимист и верувам дека ќе се надмине, вели еден граѓанин. Читајте повеќе на civilmedia.mk. Civil Media.